Поздрав почитувани гледачи. Во првиот блок од оваа информативна емисија ќе проследете. На средбата со новинарите, министерот Венко Филипче денеска говореше за состојбата на пандемијата и превземените мерки. 116 жители од нашава земја по втор пат заболени од вирусот COVID-19. Да ги проследиме информациите. Министерот за здравство Венко Филипче на пресконференцијата изјави дека Комисијата за заразни болести предлага до крајот на неделата да останат сегашните рестрикции. Додаде дека резултатите од мерките ќе се анализираат на крајот на неделата и на следната средба на Комисијата ќе се анализира дали има потреба од други построги мерки. До крајот на овој месец или почетокот на следниот преку ковакс механизмот очекуваме 100.000 вакцини, а од почетокот на април се надеваме дека ќе започне масовна имунизација на населението, рече министерот за здравство Венко Филипче. Сепак тој кажа дека со оглед на промените кои настануваат кај добавувачите, можно е овој временски период да се одолговлечи. Во однос на набавката на вакцини се очекува до крајот на овој месец почетокот на следниот преку ковакс системот околу 100.000 вакцини. Потенцирам дека со оглед на промените кои настануваат и информациите од добавувачите, ова може временски да се одолговлечи, рече Филипче. Тој кажа дека се во разговори со Кина и Русија за нивните вакцини, но се уште нема точен датум кога би пристигнале, но дека се очекуваат на почетокот на април, пошто би почнала масовна вакцинација. Филипче рече дека системот е спремен за масовна вакцинација на населението. 116 лица во земјава по втор пат се заразиле од COVID-19, покажуваат податоците на Институтот за јавно здравје за реинфекција со коронавирусот. Според професорот Никола Пановски, ваквата појава не е честа, бидејќи како што вели и во светски размери изнесува само 0,02%. Тој предупредува дека сме безбедни додека не дојде бразилскиот сој на вирусот, бидејќи според последните студии шансите повторно да заболите од корона се 20-60%. Прашање е дали тие првиот пат биле болни, можеби биле само позитивни. Второ, ако биле болни, вториот пат е многу полесно. Значи, вториот пат може да се позитивни со лесна слика. Треба да се штитат затоа што законот е таков. Немаат некаков сертификат дека прележале, некои имаат антитела, некои немаат. Значи, и вакцинираните како што сме, и ние ќе ги почитуваме мерките. Главен проблем е ширењето на третиот бран. Со тоа поголем број на смртни случаи, а најглавен е немање вакцина, вели Никола Пановски. Васил Стериовски е пратеникот кој го одржа првиот говор на македонски јазик во албанскиот парламент. Пратеникот од Македонска алијанса за европска интеграција ова го оцени како историски настан за македонците во Албанија. Почитуван председател на собранието, почитувани пратеници, ја имав честа во 101-та годишнина од собранието на Република Албанија да бидам првиот пратеник кој се декларира за македонец. Јавноста преку парламентарната говорница слушна за македонците во Преспа, Гора, Голобрдо и Врбник, за македонците низ цела Албанија, се првите зборови на македонски јазик кои ги изговори Стериовски на говорницата. Тој рече дека достојно ги представувал сите граѓани од округот на Корча и дека во крајот на мандатот се борел за подобрување на условите за живот и работа на македонците во Албанија. Посебна благодарност упати до владата што го одобрила проектот за вода за пиење на општина Пустец од 4 милиони евра, пренесува Независен печат. Министерот за здравство Венко Филипче донесе решение за формирање комисија за вршење надзор на стручната работа на јавната здравствена установа Обшта болница Струга, а во врска со диагностиката и лекарскиот третман на пациентката Јилдиз Веаповска, на која и беа извадени три органи за време на породување. Комисијата која е составена по барање на министерот има 5 члена и има задача да изврши надзор над стручната работа на јавната здравствена установа Обшта болница Струга, а во врска со диагностика и лекарскиот третман на пациентката. За извршениот надзор комисијата во рок од 8 дена од денот на завршување на надзорот над стручната работа треба да достави извештај до Министерството за здравство. Филипче бара од комисијата извештај задолжително да содржи констатирана состојба, евентуални недостатоци, неправилности или пропусти во вршењето на стручната работа, а особено во однос на споредувањето на стручните упатства и условите и начинот на укажување здравствена заштита. Членовите на комисијата формирана од Филипче треба да дадат стручно мислење за состојбата во установата и настанатите или можни последици по здравието на пациентот и предлог за определување мерки за отстранување недостатоци или пропусти и рокови за нивно отстранување.
Веа поска според пишувањето на Слободен печат во врска со најавите на Унијата на жени на ВМРО-ДПМН за протести, побарала нејзиниот случај да не се злоупотребува за партиски цели. Во информациите од регионот, покрај другото ќе ви информираме. Капитални проекти во Обштина Маврово Ростуше. Резерварот во Дебар е под видеонадзор. Обштина Центар Жупа најавува собирање на сметот во сите села. Во Дебар, од почетокот на пандемијата, сосема нормално е зголемена побарувачката на лекови во аптеките. Во 8-те аптеки колку што ги има во градот, најбарани се лековите против тромбоза, односно сглучување на крвта. Според фармацевтот Илир Доволјани, и во неговата аптека околу една година со почетокот на пандемијата има големо побарување на лекови поврзани со заштитата од тромбоза. Тој вели дека зголемена е побарувачката и на други лекови, но во споредба со нив лековите против тромбоза се продаваат секојдневно. Покрај овие лекови, во периодот на пандемија, населението најчесто бара и витамини како што се D3, C, цинк и други. Покрај дебарчани во аптеките, со лекови се снабдуваат и голем број на албански државјани, кои велат дека живеат во пограничните населени места, но дека Дебар им е поблизок град за снабдување со лекови. Општина Маврово Ростуше минатата година реализираше бројни капитални проекти. Градоначалникот на општината Медат Куртовски соопшти дека и во текот на оваа година ќе се реализираат значајни проекти за општината. Куртовски информираше дека во овој момент е во тек на реализација на неколку проекти и тоа: изградба на подпорни и заштитни зидови за стабилизација на теренот во местноста викана Си Свети во село Скудриње, со што ќе се уреди просторот под игралиштето, каде што ќе се обезбеди и паркинг простор. Оградување и бетонирање на спортско игралиште на Основното училиште Блаже Конески во село Скудриње. Уредување на подот во училиштето Блаже Конески во село Аджиевци, уредување на внатрешноста на училиштето Хајан Селмани во село Јанче, избран изведувач на работи за изградба на локален пат Аджиевци Присојница, во тек е тендерска постапка за реконструкција на локален пат за село Средково, во тек е тендерска постапка за санација на локален пат за село Врбјане, во тек е тендерска постапка за оградување на локациите со контейнери во општината. Капиталните инвестиции и вложувањата во инфраструктурни проекти на локално ниво, како предуслов за подобрување на условите за живот на нашите граѓани, но и за развојот на нашата општина, остануваат приоритет за време како градоначалник и проектите се потврда за тоа. Локалната самоуправа на Дебар постави видеокамери за надзор врз главниот резервуар за вода. Градоначалникот на Дебар Хекуран Дука изјави дека поставувањето на видеокамери е потреба на времето со цел да се следи околината на резервуарот, но и самиот објект. Резервуарот, кој го управува јавното комунално предпријатие Стандард, пред известно време доби и нов систем за хлорирање на водата. Со поставувањето на камерите и системот за хлорирање според градоначалникот Хекуран Дука се создадени одлични услови како за квалитетот на водата, така и за следење на безбедноста на главниот резервуар од кој се снабдува со вода градот Дебар. Инаку комуналното предпријатие Стандард има работници кои работат 24 часа. На последната седница на Советот на Обштина Центар Жупа, покрај другото е разговарано и околу собирањето на сметот. По барање на советниците од Новак, Советот одлучи да се преземаат сите мерки како од локалната самоуправа, така и од комуналното предпријатие Кале. Сметот да се собира од сите села. Председателот на Советот Фехми Скендер информираше дека моментално сметот се собира во населените места Центар Жупа, Голем Папрадник, Мал Папрадник, Баланци и Оджовци и притоа истојот се депонира во Пареши. Сега се очекува наскоро сметот да се собира и од селата на Горна Жупа, како што се Новак, Коджаджик, Долгаш, Брештани, Житинени и така натаму. Поради актуелната состојба со несобирање на сметот, во општината има голем број на диви депонии. Во рамките на Центарот за култура во Дебар работи и градската библиотека. Библиотеката секоја година со поддршка на Министерството за култура го зголемува тиражот на нови книги и тоа наслови на македонски, албански и други јазици. Со цел да се зголеми бројот на читателите, управата на Центарот за култура од почетокот на оваа година има воведено награда за најдобрите читатели. Според директорот на Центарот за култура Зинче Мимидиновски, ефектите во ведувањето на најдобриот читател се мощни добри. Изборот се врши секој месец и досега се избрани два најдобри читатели.
Во библиотеката најголем број на читатели се учениците од деветолетките и средното училиште. Но исто така има и доволен број на возрасни читатели кои читаат претежно романи и стручна литература. Во текот на изминатата година библиотеката организираше и изложба на книги од нови изданија. Библиотеката има добра соработка и со училиштата. Ги проследите вестите на телевизија 3. Ви благодариме на вашето внимание. Довидување.